среќен роден ден, Присила! Потпис, Калимеро. Колку слатко се сетил. Благодарам. Благодарам, Калимеро. Чекај, и јас имам нешто за тебе. Но мене не ми е роден ден, Присила. Што е тоа? О, Присила. Чекај, доаѓам. Присила, ти дојде другарче. Тара! Среќен роден ден! И еве ти најпрекрасен подарок на светот. Пиеро? Еј, мојот подарок е најдобриот во цел универзум, во најмала рака. Вау! А, музичка кутија, прекрасна е! Благодарам, Пиеро! Еј, погоди што! Имам два билети за предпремиерата на Стар Денс 3. Колку супер е тоа, а? Стар Денс 3! Сонувам! Ајде да одиме тогаш. А, чекај, треба да му кажам на Калимеро. Да не губиме време. Се чувствуваш осамено? Ова не е фер. О, Присила! О, мојот авион! Ау. О. Не! О, не, мора да го земам! Што? Мојот авион? А? Што бара тој тука? Зар не го сакаш, Калимеро? Но не, тоа не беше. Еј, каде ми е музичката кутија? Ја украде, нели? Ја украде ли, Калимеро? Не, не, не бев јас. Не е точно. Не ја зедов музичката кутија. Не ни знаев каде е. Ова не е фер. Не грижи се, знам дека не ја дигнав. Присила? Калимеро, судбина! Еј, изгледа сега јас сум најдобар другар на Присила. И ако не ја вратиш кутијата назад, и тебе нема да ти бидам другар. Присила, чекај! Не грижи се, ќе го фатиме крадецот. Да, тогаш ќе знаат дека јас не ја украдов кутијата. И бинго, Присила и јас повторно ќе бидеме најдобри другари. Ајде да бидеме детективи, како онаа емисија „Истрага на невозможното“. Ќе ни треба мега шпиунска опрема. И знам каде ќе ја најдеме. Ајде. Валеријано, изгледаш многу смешно. Еј, Валеријано, гледај! Не знам што е тоа, ама сигурен сум дека истражувачите на невозможното никогаш немале такво. Еурека! Калимеро, дозволи ми да ти го претставам мега слушачот со помош на ова. Веднаш ќе ја најдеме музичката кутија на Присила и крадецот што ја украл. Гение си, Валеријано. Тоа е сѐ за денес, деца. Време е за дома. Освен вие тројца. Сакам да разговарам со вас. Брзо, сите ќе си заменат пред да успееме да ги провериме. Дали ја виде мојата нова чанта? Кул е, нели? О, да, супер е. Ау, Присила. Еј, сакаш да си играме кај мене? Ја имам новата Daredevil Duck. Навистина е интересна, ќе ти се допадне. Не, благодарам, Пиеро. Не сум расположена. Да, во право си за никаде, ама Чик Чак Челендж ќе те... Ау, ау, ау. Ау. Сега што ли спремаат оние двајца? И без неволји во иднина, јасно? Извини, госпоѓице. Нема да се повтори. Што нема да се повтори? Сега вратете ја кутијата каде што ја најдовте. Да, госпоѓа, да, да, да. Не, нема да. Одиме, госпоѓо. Кутија. Кутијата? Следи ги оние зајчиња, потера! Присила, чекај! Присила, чекај! Зошто јас да ја носам? Минатиот пат јас ја носев. Како не, се колнам дека бев јас. Океј, ама прилично сум сигурен дека бев јас. Не е точно, не е точно, точно не е точно. Еј, Присила, кој ти се допаѓа повеќе, јас или Калимеро? Калимеро! Па можеше малку барем да размислиш. Ау. О, о, ме чеша, ме чеша. Ау, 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 ауч, ауч, ау, ау. Стоп, инспектори Калимеро и Валеријано. Обвинети сте за кражба со намера на музичка кутија на Присила. Ставете ги рацете каде што можам да ги гледам. Може да ги гледам. Уапсени сте. И видени. Што зборувате? Нема никаква музичка кутија, тоа е само прашок за чешење. О, о. Ќе платите за ова. Трчај! Што чекате? По нив! Чекај, чекај, прво почешајте ме. О. Наеднаш ги снема. Ние ги изгубивме. Е, сега навистина сум збунет. Ако зајчињата не се крадците, тогаш кој е? Ене ги Пиеро и Присила. Чекај. Рече дека само Пиеро влегол во собата на Присила, така? Аха, аха. Тоа значи дека тој е крадецот, тој ја украл. Што? Зошто Пиеро би го сторил тоа? Другар ми е. Не е точно, не е Пиеро. А, Пиеро, цело време ти си бил крадецот. А, само ти си влегол на местото на настанот, освен Присила. Молам, ти се потроши мозокот за појадок или што? Колку дрско! Не можеш да го обвиниш без доказ. Па, ти така постапи со мене, Присила. Да, и ние поминуваме часови за да најдеме твојата музичка кутија и крадецот кој ја дигнал. Тоа е мега тешко. Чекајте, навистина? Го баравте крадецот? О, Присила, внимавај! А, тоа е? Мислам дека знам. Еј, што правиш? Градинарењето е за чудаци. А? Знаев! Нели ти реков? А? Мојата музичка кутија! Ајде, разбери се. Конечно! Ветерот најверојатно ја турнал твојата музичка кутија. Видете го ова! О! И ветерот го дувна авионот кој ми го даде Присила. Јас не сакав да се ослободам од него. Супер е! О, Калимеро, никогаш повеќе нема да се сомневам во тебе. Авионот! Авионот!